Добар ден. Добар ден, почитуван председател на ВМРО ДПМН, господин Христијан Мицковски. Добар ден, почитувани делегати, почитувани председатели на општински комитети, почитувани членови на ВМРО ДПМН, почитувани гости и медиуми. Ви благодарам што денеска најдовте можност да ми дозволите да се кандидирам за председател на Република Македонија. Поминав од 77 општински комитети, 54 заедно со мојот тим за брзо организирање. И благодарам на сите општински комитети што заедно со своите делегати имавме можност да ме сослушаат, а воедно им благодарам и на останатите кои што не можеа да одвојат време и од нивни познати причини сега ќе им се обратам. За мене, ќе кажам, моето име е Ѓорѓи Манасков. Роден сум на 13 февруар 1973 година во Тузла, Босна и Херцеговина. Татко ми и мајка ми се од Велес, по потекло македонци. Татко ми како воено лица имавме многу прекоманди од Тузла, Загреб, Љубљана, Сараево, Белград, дојдовме и до Куманово и сега во Скопје. Основно училиште завршив во Едвард Кардел во општина Аеродром, средно во Раде Јовчески Корчаги. Татко ми како воено лице 1991 година добро знаеме каква беше состојбата со многу ниски плати од 20 марки на војните лица, се потруди и направи да ја формира македонската армија на Република Македонија. Началник на генералштаб, началник на Г6, полковник и помошник министер за одбрана во времето заедно со министерот Никола Клјусев. Успеа како председател на Обштинскиот комитет на местната заедница во Аеродром да издвои победа на ВМРО ДПМН 2006 година. Јас морав 1994 година да ја формирам фирмата Манасков, фирма која што 25 години работи без ниједна дамка, работи чесно и достоинствено. Јас како програмер во тоа време со 12 компјутерски јазици, школа за компјутери, компјутерски мрежи, заедно со моите вработени, пораснавме во голема компанија која што почна да гради згради, а меѓу другото во Брисел, зградата за влез во Европска унија, зградата каде што Македонија ја направивме заедно и е достоинствена. Кога се вратив во Македонија на концесија, добив 4 мали хидроцентрали. Едната од нив, поголемата Кадина река, со капацитет од 5,5 мегавати, Зрновска река 1,7, уште една на Зрновска 750 киловати, четвртата се наоѓа во Пробиштип, Ештеричка река. На сите состаноци каде што учествував, меѓународни конференции, каде што бев поканет, јас како председател на Стопанската комора за енергетика, а воедно организира во Македонија, исто така, многу конференции, од 5 меѓународни конференции, трите најголеми и најзначени меѓународни конференции што ги организирав, запознав многу министри од многу земји, председатели и премиери, донесов премногу инвеститори. Само во македонски брод, турска компанија Емре Летеде, 2 мегаватна централа во вредност од 2 милиони евра. Германска компанија Клаус Васерграфт, 1 мегават, уште 1 милион евра. Од Данска, минатата година, 2 компанији по 1 мегават, кои што исто така беа презадоволни од начинот на кој што работам, соработувам и наоѓа можност да инвестираат во Македонија. Пред 2 години, брат Учедот, на председателот на Тањаху, го донесов во Македонија и со најголема желба да помогне на Македонија во вредност од 1 милиарда евра за инвестиции во економијата и енергетиката.
сите овие компании што ги носам, оваа година од на 28 ноември од Белгија, најголемата компанија за енергетика Елицио во вредност од 10 мегавати за изградба на ветерници. И се што правам, правам со цел како претседател на Стопанската комора за енергетика да им помогнам на секој начин во секој град, организирам трибини и постојано 24 часи наоѓам можности во секој област да излезам пред нив и да им укажам за сите проблеми што им се вуваат. Секој ден сум на терен, ностоп, секој момент сум со секој граѓанин и секоја компанија и добро знаат меѓу вас тука голем број на луѓе како им имам излезено. Поготово на албанците во Тетовско, Гостиварско, Мала Речица, Джепчиште ме благословуваат кога ќе дојдам. Во сред ноќ кој ќе ми исклучат струја, лично ми се вуваат и веднаш наоѓам начин како да им биде пуштена. Јас се јавувам како надпартиска личност. Не сум член на ВМРО, али сакам да ви кажам, можев уште пред 6 месеци да земам членска книжка и при тоа да се кандидирам како член на ВМРО ДПМН, но заклучив дека тоа не е паметно во оваа состојба. Како претседател на Стопанската комора за енергетика се запрашав и се прашувам зошто јас се кандидирам за претседател на Република Македонија. Гледајќи економската состојба, катастрофална, а уште по-катастрофална политичката состојба, гледам дека нема човек, нема храбра личност која што ќе застане и да му помогне на овој народ. Заклучив дека треба на овој народ да му се помогне. Е, затоа се кандидирав за претседател на Република Македонија. Претседателот е врховен командант на армијата на Република Македонија. Претседателот дава мандат на владата на Република Македонија. По социјалните мрежи имаше и се ширеше зошто претседателот не го одземе мандатот, затоа што претседателот нема таква надлежност. Добро го познавам претседателот и знам дека тој све што можеше од срце направи. Успеа на мудар начин да најде можност да ги убеди безбедностните сили како што се Русија, Кина, Турција, Америка да најдат начин да ова незаконие го стопира. Дали вие граѓани сметате дека нешто треба да се превземе? Ќе ви кажам, најбитната работа, зошто се јавувам како надпартиска личност? Се јавувам затоа што денеска не е целта кој ќе победи од нас 9 кандидати. Целта е да се победи на претседателските избори и при тоа да се издвојува победа, да ВМРО застане на чело и да го врати сето она што се случи и мора веднаш сите заедно да почнеме да работиме. Јас со сите мои пријателства што ги имам стекнато во сите земји можам да ви кажам како претседател на Република Македонија дека ќе го дозволам и ќе ги направам сите контакти да нашиот претседател и иден премиер господинот Христијан Мицковски му ги донесам и заедно да ја градиме Македонија во економската стабилност, али пред се мораме да победиме на претседателските избори. На машински факултет кога студирав, имав еден предмет, се викаше Обштонародна одбрана. Професорот ме праша, Манасков, ти ќе одговараш за специјална војна. Ја му велам, ова ми е најомилената тема. Дали знаете што е тоа специјална војна? Специјална војна е војна каде што се војува без оружје, каде што на интелигентен и мудар начин треба да се победи непријателот и при тоа да се издвојува победа. Е, затоа се кандидирам како надпартиска личност, за да може да ги добиеме сите граѓани, сите по етникум, без разлика дали се албанци, дали се роми, бошњаци,
сите, и од СДСМ, и од ВМРО, и од ДУИ, и било кои граѓани, сите да гласаат за ВМРО ДПМН, и при тоа да ги добиеме председателските избори и следното парламентарните избори. Гледајќи моменталната состојба, уште пред нова година на моите социјални мрежи, најавив дека најдобар начин за да победиме на председателските избори е заедно да бидат распишани со техничка влада парламентарни избори. Го најавував и молев Господ да се случи тоа. И знаев дека тешко ќе биде. Затоа што они се спремни без техничка влада за две секунди да ги наполнат сите кутии. Председателските избори нема да бидат лесни. Ќе победам на мудар и достоинствен начин. Ќе победам на начин како што доликува да издвоиме победа. Референдумот, за референдумот ќе ви кажам, граѓаните се изјаснија многу јасно и гласно. Според член 19 од Законот за референдум, каде што многу јасно стои дека граѓаните се против уставното име, се против двојазичноста и се против преспанскиот договор, јасно стои дека никој не може да застане врз гласот на народот. Никој не смее да го прекрши уставот. Зошто тие уставни суди 30 години земаат плата, а не може да го стопираат сето тоа? Многу јасно стои дека послен неуспешниот референдум наредните две години не смее да повторно се гласа за референдум, ниту повторно да се дозволи на седница да се со мнозинство на гласови да се менува Уставот на Република Македонија. Патриот може да биде секој. Само задоволен човек може да биде патриот. Економската состојба е толку лоша, затоа што сите ние сме патриоти. Само во последните 6 месеци околу 50.000 граѓани си замина. Знаете ли зошто си замина? Затоа што секој гледа да го нарани своето семејство и да најде можност за подобро утро. Дали тие знаат дека каде да отидат, секогаш ќе бидат туѓинци, а потребно е да бидат македонци. Само дома си е дома. Најбитната работа што сакам да ви ја кажам, како ја гледам Македонија во наредните 5 години? Ја гледам како председател на Република Македонија. На Република Македонија заедно со ВМРО, каде што ќе се извои победа и при тоа на мудар начин ќе ги вратиме сите работи на свое место и ќе почнеме економска стабилност. На Македонија во моментот е потребна надпартиска личност, затоа што мора да победиме на председателските избори. Јас лично со моите колеги кои што денеска се кандидираат за председател стојам за помош и подобро утро, но едно ќе ви кажам, делегати, пред да го дадете својот глас, немојте да го давате затоа што некој го знаете или затоа што ви е пријател. Дајте го на човек кој што сметате дека ќе победи на председателските избори и при тоа ќе издвои победа. Сакаме демократија. Дај да се избориме за демократијата и да направиме победа на председателските избори на мирен и умствен, мудар начин, без непријатни состојби. Бојкотот не е потребен. Потребно е во моментов да победиме на председателските избори. Председателот на Република Македонија треба да биде стабилна личност, чесен, достоинствен. Треба да има мудрост, храброст. На толку предавања јас, што ги имам на сите меѓународни конференција, сега дури и на 20 февруар, предавам за мали хидроцентрали и како консултант и советник во Аранѓеловац, кај што ќе се сретнам со многу министри и од многу земји од Русија, од Турција, од Данска и така натаму. Јас не сум само предавач, не сум јас теоретичар, јас сум и практичар,
Све што сум фатил до денеска, све сум завршил. Сакам и оваа работа, доколку ми ја дадете до вербата, ќе ја завршам и ќе победиме на председателските избори. И заедно ќе носиме Македонија во победа. Да живее ВМРО ДПМН, да живее Македонија. Себе си се сметам за чесен, се сметам за смирена личност, стабилна личност, човек кој што почитува и што ме почитуваат. Знам дека сум храбар, знам дека поседувам војнички ред и дисциплина, кај што одам се што ќе фатам, реализирам. Затоа се нафатив да победам и притоа да издвојувам победа на председателските избори. Во однос со Република Македонија, ќе ви кажам, честа е во мене и во вас, почитувани членови и делегати. Честа е во нас, а пред вистината и боговите молчат. Ќе победиме на културен, мудар и достоинствен начин. Ви благодарам, почитувани, почитуван председателе на ВМРО ДПМН, господин Христијан Мицковски, почитувани председатели на Обштински комитети, почитувани членови на Извршени Централен комитет, и ви благодарам уште еднаш за денешното моје излагање. Оставам на делегатите денеска да се изјаснат. Благодарам многу.